Додека регионот ја осудува агресијата на Русија и се придружува кон санкциите против Москва, Србија го продолжува молкот за ситуацијата во Украина. Шефот на српската дипломатија Никола Селаковиќ, кој денеска во Скопје се сретна со државно-владиниот врв, во обраќањето со министерот Бујар Османи во ниту еден момент не ја спомена инвазијата врз Украина. Потоа, Селаковиќ ја напушти пресконференцијата пред да почнат новинарските прашања. Значи, ова е крајот на првиот дел на денешната пресконференција. За кратко продолжуваме со прашање за министерот Османи. На домаќинот Османи му остана тешкиот дел од работата, да појаснува дека на состанокот со српскиот министер се разговарало и за кризата во Украина. Се разбира дека разговаравме на оваа тема, се наметна како тема, иако не е предвидена. Се разбира ставот на господинот Селаковиќ, ке го прашате него. Јас го презентирав нашиот став кој што го кажав пред вас. Официјално Скопје вчера се придружи на санкциите на Европската унија кон Русија. Кризата во Украина според Османи се влошува, особено ситуацијата во Киев која ја карактеризираше како лоша. Македонскиот дипломатски персонал останува заглавен во главниот град на Украина кој е опколен од руски сили. Амбасадорот и дипломатот и двајца други граѓани кои што се во амбасадата, поголемиот дел од денот го поминуваат во скривница отколку во амбасадата, не можат ни да одат во нивните резиденции, туку остануваат и преспиле во амбасадата. Се обидуваме да ги евакуираме. Јас имав неколку контакти со колеги, министри од регионот, има околу 20 амбасадори на Европската унија во моментот во Киев, кои што исто така не можат да излезат. Правиме аранжмани да доколку било кој од овие земји кои што имаат амбасади таму обезбеди прв транспорт, да можеме и нашите дипломати да ги извадиме до Полска. Проценките се дека со секој изминат ден ќе станува се потешко да се извлекуваат цивили затоа што се затвораат коридорите за излез од земјата, особено во деловите каде се водат борби. Проценките во Скопје се дека земјава не е под директна безбедносна закана, но дека сите чинители во регионот треба да бидат внимателни зашто ситуацијата е многу чувствителна. Позицијата на Северна Македонија дека судирите треба веднаш да прекинат и решение да се бара низ дипломатски разговори. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.